почитувани новинари, почитувани граѓани, како што најавивме деновиве, документите кои што беа доставени до нас како партија, а кои што сме уверени дека представуваат сериозни индиции за сторено кривично дело, поточно за испомпување на пари на граѓаните од страна на Христијан Мицковски во времето кога тој бил директор на ЕЛЕМ, денеска ги доставуваме до обвинителството за гонење на организиран криминал. Почитувани граѓани, додека сите ние плаќавме за 100% повисока цена на струјата, додека Христијан Мицковски директоруваше со ЕЛЕМ, тој расипнички се однесувал со парите на граѓаните, овозможувајќи им на лица близки до него, секако сега веќе и дел од раководството на ВМРО-ДПМН да се стекнуваат со навистина големи суми на пари. Преку овој скандал кој што го откривме, само со овие два договори кои што беа доставени до нас, практично се докажува како Христијан Мицковски испумпува на некој начин близу 170.000 евра до неговиот соработник Панче Тошковски, кој што е и дел од раководството на ВМРО-ДПМН. Сега е јасна причината зошто толку гласно и Мицковски и Тошковски се противеа и на секој начин се обидува да го обструираат законот за јавното обвинителство, но уверени сме дека по донесувањето на законот за јавното обвинителство, правосудните органи, секако и обвинителството, се растеретени од било какви политички притисоци и се слободни да одлучуваат. Од тука апелираме и го повикуваме јавното обвинителство за гонење на организиран криминал, докрај да го отвори предметот и докрај да го истражи. Јасно ни е, јасно треба да им биде и на Мицковски, јасно треба да му биде и на Тошковски, дека за секој оној кој што ќе се докаже дека сторил криминал, одговорност мора да има. Со овој скандал, почитувани граѓани, не само што имаме и реални сомнежи за сторено кривично дело, ова практично е доказ дека и Христијан Мицковски постапува исто како неговиот шеф и ментор во Будимпешта Никола Груевски, со истите тие расипнички шеми кои што буквално ги осиромашувале граѓаните. Тоа е доказ дека во ВМРО-ДПМН ништо не е сменето од матрицата на Никола Груевски, расипничката матрица која што ја инсталираше во ВМРО-ДПМН. Убедени сме дека целото ова расипништво ќе биде поразено, секако ќе има одговорност и пред судот на правдата, но најголема одговорност ќе има на 12 април, кога ВМРО-ДПМН, Мицковски и Груевски ќе бидат убедливо поразени од граѓаните на Република Северна Македонија. Ви благодарам.